Почитувани претставници на медии. На денешната пресконференција министерот за транспорт и врски Благој Бачварски информираше дека за брз период во Велес ќе започне изградба на стамбена зграда со 29 станови за семејства од социјално ранливи категории. Во Велес очекуваме многу брзо изведувачот да биде воведен во работа и да отпочне изградбата на една стамбена зграда со 29 стамбени единици. Бочварски најави дека оваа година ќе започнат со изградба на дополнителни 173 станови за Пехчево, Дебар, во Сарај и во Кочани. Во меѓувреме се проектираат и социјални згради во Штип и Прилеп. Директорот на Акционерското друштво за стопанисување со стамбени делови Кристијан Трајковски најави дека работат за расчистување на имотно-правните работи на други локации во општините. Очекуваме дека од оваа година ќе почнеме преговори со ЦЕП да на некој начин обезбедиме нов проект со нови локации. На работната средба, меѓу другото, разговаравме и со министерот да обезбедиме нови локации каде што ќе се градат социјални станови. Министерот додаде дека во овој момент се градат 574 социјални станови во седум општини, за кои дел ќе завршат оваа, а дел наредната година.